Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска денеска присуствуваше на отворањето на новата детска градинка Срцко во општина Лозово. Таа изрази големо задоволство што токму на Светскиот ден на човековите права, 10 декември, отворањето на новата градинка е во знак на почитување и вреднување на еднаквоста на сите граѓани во нашата држава, вклучително и децата. Во овој објект ќе бидат сместени 32 дечиња, кои што ќе бидат поделени во две групи. Објект кој што е изграден со средства од Министерството за труд и социјална политика во износ од 13 милиони и 200 илјади денари. Објект кој што е граден по светски стандарди, со енергетски ефикасна фасада и објект кој што ќе овозможи пријатен престој на децата, меѓутоа и на возрасните. Министерката Шахпаска потенцираше дека Министерството за труд и социјална политика продолжува со инвестициите во раниот детски развој преку отворање на нови градинки и зголемување на опфатот на деца во нив, со цел исполнување на владината програма Место за нови 7500 деца во нив до крајот на мандатот.